Нема поубаво чувство од тоа да знаеш дека со твоето малку на некој си му пружил нешто. Вака штипјанецот Александар Трајковски го објаснува својот хуман гест, донирајќи пакети за семејства од социјално ранливи групи. Овој 82-годишен старец и годинава ја продолжи својата традиција. 16 години по ред од својата пензија купува намирници и подготвува пакети со постна и мрсна храна, доволна за празничната трпеза за Бадник и Божик. И постно и мрсно, се за Бадник постно, за мрсно, за Божик постно јадење. И за мене е добро, затоа што знам дека шест фамилии ќе седнат вечер, значи ќе направат вечера, мајка или баба или кој да било, ќе направат вечера, ќе седнат, ќе вечерат, ќе има што да апнат, да има луѓе што немат. За Трајковски верата не е важна. Пакетите кои ги донира ги прави за христијани и за муслимани. На овој начин, вели тој, се покажува човечноста, бидејќи сите сме исти, од крв и од месо. Семејствата кои со помош на Црвениот крст годинава се најдоа на списокот, на Трајковски му се заблагодарија за несебичниот гест. Оваа донација за нас многу нешто значи. Нема да седнеме на празна трпеза, како што е оваа инфлација, овие скапии, што не можеме да си дозволиме една постна трпеза за бадни вечер. Значи многу. Нека е жив и здрав стариот, дедото хуман што е. Па за една трпеза, за нашата фамилија, тоа многу значи. Да. Да помага му е оставено како аманет од покојната сопруга. Се надева дека ќе го послужи здравјето и ќе продолжи со својата хумана мисија. Упати апел до граѓаните да покажат поголема емпатија, со што ќе овозможат достоинствени празници за сите.